Stadion. Dobro jutro, Makedonijo. Kanal 77, emisija specijalno posvetena vašta vistina. Danaska naši gosti, Afrim Gaši, Alternativa. Tuka je Sol za Grčeva, Glas za Makedoniju. Dobro jutro, dobar den. Imavme burna nedela, što je razlikata pomeđu prethodniot stadion i ove. Таман ние завршивме, почна пресконференцијата на премиерот Зоран Заев, на која што повика на избори. Утренето во неделата, изненадувачки брзо за мене, партиите се договорија за половина час. Повеќе време мислам дека поминаа за европските интеграции, расправајќи отколку за датумот за датумот за избори. За мене беше изненадувачки, така брзо се договараат и за СЈО, и за... Еве, државниот ревизор е сега интересен и за се друго, мислам дека Македонија ќе цвета. Тоа е едната работа што се случи така спектакуларна, интересна, за некоја може би очекувана, за повеќето неочекувана помеѓу два стадиона. И за тоа генерално ќе разговараме, макар што сега се променети, пореметени, што би се рекло, многу работи. Под знак прашални се одредени реформи, по знак прашалник се и промените на изборниот модел, кој што може би поголем дел од граѓаните ги посакуваат, на изборниот закон и конкретно. Една избор единица, отворени листи, тоа мислам дека според мене нема да се случи до овие избори, ке чекаме некои други избори и може би, евентуално, тоа на некој експериментално ниво пробно би почнало со локалните избори, следните локални избори. Значи, се случуваат со брза која ситуација работи во државата постојано. Ние сме навикнати, ништо не може веќе да ни изненади. Само можам да кажам, посакувам овие 6 месеци колку ги има до изборите да бидат така померни за граѓаните, да нема инциденти, а партиите и политичарите меѓу себе нека се расправаат, нека се тепаат во наводници што сакат, нека прават, меѓу тоа граѓаните да го поминат мирно овој период и на денот на гласање да биде мирно, да бидат демократски и фер изборите. Господине Гаши, бевте вие кај председател Пендаровски, не ве значи и вас толку брзо што се договорија партиите. Ова што го знаеме од јавност, или има и уште некој детај што јавноста не го знае, например, овој понудил овој датум, другиот овој. Албанските партии си молчија, предлагаа они датуми или... Мегу себе повеќе се расправа, се тепа, ве мора да помогне и сега сам. Добро, благодарам на поканата. Драго ми е што сум ваш гостин заедно овде во оваа радиоемисија. Се надевам дека ќе направиме добар разговор во корист на слушателите. Во однос на вашето прашање, значи јас бев еден од учесниците на таа лидерска средба. Во вториот дел, како што спомнавте, разговаравме за датумот на избори. Можам да ви дам неколку пикантерии дека како се одвиваше тој разговор, но не би сакал така информаторски да звучи. Не е ништо тајна тоа, не. Не, не, во суштина зошто дојде толку брзо до договорот, ќе ви кажам затоа што се поставија 2-3 критериуми и кога се разговараше околу критериумите, дојдовме до тие датуми. Кој беше критериумот прв? 100 дена влада. Затоа што беше прво, прв предлог беше 22 или 29 декември, брзи избори. На тоа се додаде аргументот дека би се прекршил законот за влада и не би имале влада 100 дена со тоа што не би го почитувале тој закон. И веднаш се постави тој како критериум прв, моравме да сметаме да има 100 дена. На 100 дена. Вториот критериум беше, многу ни беше важно на сите, парламентот да биде активен од како ќе се формира шпанската влада и ќе се ратификува во шпанскиот парламент. Треба последна ратификација да има и во нашиот парламент. И затоа сакавме парламентот да биде барем во јануари
или почетокот на февруари да биде активен, за да бидеме сигурни да го ратификуваме, да не чекаме два месеци ратификација и во нашиот парламент. И третиот критериум беше веќе велик ден, 19 април, и потоа рамазанските пости почнуваат од 25-ти. Веќе дојдовме во тој теснец крајот на март, почеток на април. Се разговараше за два датуми, 29 март, па 5 април и 12 април. И кога видовме дека веќе имаме мал избор и не е толку битно дали е 29. Една недела плюс или да, се договоривме на 12 да биде. Тоа беше... Он имаше некој расправи, ака не? Не. За среќа не. Аха, за среќа не. А предходниот дел, тоа беа поединствени. Имаше обвинувања, вие сте виновни за ова или не, колку што знам во јавноста што излегува информациите, немало такво спуштање на нивото. Да, да. Повеќе се разговарало за перспектива, отколку за тоа што се случило. Зошто не сме добиле датум, дали е Макрон крив или Заев е крив или... Добро, разговорот траеше повеќе од час и половина и нормално е во секој кога ќе земеше збор, особено тие што се по партии повеќе ривалски, знаеа да нападнат една кон друга, така да, но немаше спуштање на ниво и немаше ниски удари. Се разговараше во тоа како гледаме на новите моменти во однос на евроинтеграциите. Тоа што е за битно е дека се договоривме како држава дека треба да продолжиме да тежнееме кон тоа. Кога беа единствени дека нема остапување и дека нема да се прифаќа никакво дополнително или придружно членство, некоја нова форма и тоа. Па навистина не сега за сега е проблематично ако немаме датум за почеток на преговори. И ако веќе се почнува да се размислува за нови варианти или нови договори за Балканот, не само за Македонија. Некој Европа плюс или не само. Така нешто изгледа, се размислува, но додека се размислува, ние не можеме да наоѓаме нови алтернативи, кога не знаеме точно што ќе биде тоа. Мојот став во однос на ова е дека, ако тежневме и сакавме да одиме во Европа и мислевме дека само кога ќе бидеме во таа унија ќе тече мед и млеко, што навистина не се сложувам и не мислам дека тоа е така. Затоа додека не искристализирано што ќе се случува во овие реформски процеси внатре во Европа. Франција сака да се реформира Европската унија, да поинаку да излегу, да изгледа. Германија има друг концепт за Европа, Брексит ги поремети, го поремети тој изглед на Европска унија каква што ние ја знаевме. Така да ние не знаеме во која унија веќе сакаме. Треба да почекаме, да видиме што ќе се случува таму. Но не можеме да чекаме пасивно. Јас мислам дека треба Европа да ја донесеме тука, во однос на вредности. Не ни треба ниту Европа, ниту Америка, ниту Канада, ниту никој друг модел во светот за да знаеме дека владењето на правото е за доброто на нашите граѓани. Борбата против криминал и корупција, реформи во образование и економија, здравство подобрено и благосостојба. Овие основни елементи на секоја држава знаеме дека каде што се почитуваат повеќе, тие држави идат напред и граѓаните живеат подобро. Затоа мислам дека крајно време беше ние самите да се реформираме, да постоиме тие вредности, да ги имплементираме во нашето општество, па во која унија ќе бидеме, тоа е по-ирелевантно отколку да чекаме, да влеземе негде, па тогаш да почнуваме да се реформираме. Имаше интересен момент на таа седба. Сите, или речи сите албански партии беа присутни, или партии на од албанскиот политички корпус, а кај македонскиот дел само двете големи партии. Пендаровски го обясни тоа со образложение дека станува збор за партии кои што изворно освоиле партеници. Да. Што не важи за македонските партии кои што тоа го сториле како дел од некоја коалиција.
Госпожо Грчева, вие околу тоа имате ли став? Макар што не знам има ли толку голема сала ако ги викнат сите македонски партии. Знаете, некако се восстанови праксата дека треба да бидат викани парламентарни... Сега беше много обичаено. И порано само да, две викаа. Да, да, така да. Беше. И во клуб на пратеници само две албански партии, две, така беше. Сега сите беа викани. Е, прво треба да расчистиме со тоа што се мали партии, многу повеќе, многу се манипулира со тој термин, мали партии. Јас ви гарантирам, следејќи ги анкетите постојано, што ги прават и двете големи партии, но и сите други прават анкети, ќе видиме дека неколку вон парламентарни партии, како нашата Глас за Македонија, котира трета во македонскиот блок. Значи, таа не е мала партија, таа е средна партија. Да, таа е средна партија. Што не го објавите тоа истражување? Сме го објавиле, како не сме го објавиле, не наследите. Mm-hmm. Значи, немате ни медиумски пристап кон оно што го објавуваме, за шал. Ако погледнете проценти на полно парламентарни партии, кои што се дел од коалициите, те има 10 кратно, дури помал рейтинг од некој партии кои што се во моментот. И мислам дека при вакви средби треба да се внимава на тоа, бидејќи тие представуваат некој гласачко тело потенцијално, тие создаваат некаква политичка клима и дека не треба се оди така, знаете, грубо. Ајде сега овие што се во парламент, само ние тие ќе ги повикаме. Макар што во оваа последна средба, добро приметивте, само две партии од македонскиот блок беа повикани. Инаку да се надоврзам на ова што го кажа господинот Гаши, апсолутно сум согласна за тоа дека ние предолго седиме во чекалната на Европа. Речи си 14 години од добивањето на кандидатскиот статус и ние не смеевме да се претвориме во пасивни чекачи. Во меѓувреме државата отиде каде што отиде. Ако ги гледате во Евростат податоците за Македонија, ќе види последна е во образование, што мене посебно ме боли како човек кој што доаѓа од образованието. Нашите ученици покажуваат најлоши резултати. Први сме во загадување, една од најсиромашните земји сме во Европа, стандардно, тука сме две или три на крајот на опашката секогаш. Значи, по сите можни критериуми и факти, Македонија е веќе полупропадната држава, полуништена држава, пред се од корупцијата и од партизацијата на институциите, бидејќи, знаете, луѓето не знаат што е корупција. Корупција не се на само наместени тендери и пари дадени во раце. Корупција ако вие имате партиски директор во некоја институција. Тоа е поголемо зло од било што друго. Тоа веднаш станува легло на корупција. Мислам дека ова што тие се договорија експресно за датум, не е случајна работа за датумни избори, мислам. Заради тоа што ако се сеќавате, уште пред да не добиеме датум, тие тргнаа веќе во кампањи, обнова, не знам за каква обнова станува збор после преродба во Чекори, тоа ми е една чудна работа да се преродувате после обнова. Други ве одат на прав пат, а гледаме тој пат дека отида во ќорсокак со недобивање на датум. Значи, тие веќе знаеа за ова сценарио. И како не би знаеле, кога дури и луѓето, кои што ги следат политичките состојби, ги следат изјавите на лидерите европски, го слушнаа Макрон уште минатата година, поготово во јуни оваа година, дека Македонија не може фактички да се надева, и не само Македонија, Албанија и целиот овој регион што остана вон границите на Европската Унија, тој дословно кажа, значи до збор кажа, дека тие и не мораат да станат полноправни членки, ниту сега, ниту во иднина. Тоа, пазете, е многу важна формулација. Тие не зборуваат на памет, зборуваат со цврсти ставови и мене ми беше јасно дека датум нема да добиеме, како што им беше јасно и на нашите големи партии. Затоа тргна во кампања и затоа брзо се договорија за датум. Друга тајна нема. Ова што велите 100 дена влада, да, но таа може експресно да се скрати на 45 дена.
Мислам дека со тоа си создадоа партиите едно време, бидејќи има одредена неспремност кај нив да истрчат многу брзо на избори. Видовте на председателските избори, тие се давеат да постигнат цензус. Се помалку, граѓаните се спремни да излезат на еден твит има од Катица Кюлавкова, академикот, ако не се воведе една изборна единица, излезнота ќе биде минимална, а резултатите така е, нереални така е, и погобни. Така е. Мартин, се надевам дека левици и други помали партии ќе остави што повеќе претеници, ама без отворени листи една изборна единица ќе биде многу тешко. Тоа сите го знаеме. Имаме слушател да го вклучиме, па после тоа реклами и режија. Ало, ве слушам. Повелете. Добар ден. Ако сте се уште на линија, повелете. Ако не, реклами. Ало, ве слушам. Дали сега се слушаме? Да, повелете. Значи имавме период на лажни изборни ветувања, лажни изјави, лажни обвиненија, лажна правда, лажни договори, лажни реформи и на крајот добивме лажен датум. И сега, малце сакам и гостите да ги прашам некои работи. Прво, до Солза Грчева. Зошто не се направи обединување на опозиција? Односно, имам впечаток дека сето тоа се мали партии, ама лидерите имат големо его. Не може да се договорат кој да биде лидер после. Да, значи никако да дојда до договор. И јас би гласал, еве, да речиме за господја Солза Грчева, меѓутоа, дали таа се залага да направиме една комплетна истрага за тоа што се случи пред собранието на 17 јуни 2018 година. Шок бомби, солзавец и палки. Имаше многу повредени. Прекумерна сила. Дали за тој настан се залага да има истрага? Околу финансирањето на политичките партии, јас како шо видов, тие земаат 4,5 милиони евра годишно од буџетот, од државниот буџет. Кој? Глас? Не, како глас не добро. Кој земале, кој? А вкупно, да. Тие земат, да, и нека го прокоментира и тоа Солза Грчева. Е сега околу НАП. Значи, овој гостин од Гаши, за него имам сега неколку прашања. Последно што видов тој во јавноста, некде март ова година, ја подржа кандидатурата на Пендаровски, вика дека тој заеднички кандидат. А се подготвувате, на интернет сте сурфале, значи. Значи, тоа е за НАТО. Е, сега вака, кога е толку гостин од Гаши за НАТО, за господинот Пендаровски, вака сега, ајде малце да видиме принципелни. Кога можеше кралицата Елизабета од Англија, пошто таа беше за воена операција врз Ирак, го подпиша таа актот за напад на Ирак, кога можеше таа својот внук Вилијам да си го прати на боиште, зошто овие сите што се толку за НАТО, не си ги пуштат децата во Ирак, во Афганистан, во Сирија, малце да ги видиме колку се силни, колку се принципиелни, вака. Оти се на зборови нешто многу сеаки. И цело време ја напаѓаат Македонија или да речиме ВМРО, ама еве Албанија не е членка на Европска унија, Косово не е, зошто за нив не е лош збор? Ова малце некако двојни аршини. И нека не ми разбирам. За локалните шерифи нека ми кажи гостинот, за Бекир Асани и Пајакот, нека ми кажи за Чинарот, за Усеини и за платформата на Матка. Дали тоа е целата политичка борба на албанските партии? Благодарам. Благодарам. Нема Гајле Гаши тоа да го каже. Он е во една чудна ситуација, е коалиционен партнер на Заев, ама се во некоја колизија со другиот коалиционен поголемиот на Заев, Дуи. Значи, Дуи го напаѓаат секаде, така? И како функционира тоа се? Ајде, кратко да ги одговориме овој прашање, па после тоа дојдеме со реклама. Јас да одговорам. Кој сака? Е, повели. Ајде, бидејќи мене ми беа првите прашања упатени. Го разбирам абсолютно слушателот кога зборува за обединување на опозицијата. Да, би требало да се создаде фронт. Но знаете, тоа воопшто не е едноставна работа. Ние би сакале да излеземе као некој трет пат, трета сила, трета опција за луѓето, бидејќи овие две опции го потрошија кредитот и сосема сум согласна со твитот што го има дадено академик Ќулавкова, дека се помал излезност ќе имаме
на граѓаните, бидејќи ти едноставно не се заинтересирани да гласаат за една од овие две опции. На другата страна не гледаат некоја поголема сила. Ние работиме на обединување и тоа работиме на еден многу, да речам, од доле нагоре грасрут начин, каде што гледаме да прибереме што поголем број на луѓе кои припаѓаат на разни граѓански организации, бидејќи да не се лажеме и бојкотот на своји плеќи го изнесоа граѓанските организации. И во таа смисла работиме постојано. Не исклучуваме можности за предизборно коалицирање со други опозициски партии, но ние сакаме како глас да ги промовираме своите политики и нема да можеме безусловно да коалицираме со никого. Значи, неколку приоритети ни се таму дадени кои што мораат да ги да ги прифатат оние кои што би коалицирале со нас. Се разбира дека многу ни се важни македонските национални интереси кои што се изгубија, практично беше македонскиот државотворен, улогата на македонскиот државотворен. Ќе ве замолам на пократко да говорите, затоа што има повеќе слушатели сака да постават. Тоа е една работа. Втора работа, ме прашате за 17 јуни, дали ќе има реперкуси во правна држава, како што очекувам дека Македонија би требала да биде во иднина, се разбира дека ќе бараме одговорност за она насилство што се случи во пред парламентот врз недолжни луѓе. Тоа насилство продолжи во Трговскиот центар, каде што луѓе шета, а беше фрлан солзавец и бевме врз нас беа пукани гумени куршуми. Што се однесува до финансирањето на партиите, ние дадовме еден предлог, 8 партии вон парламентот се собравме, Глас иницираше една конференција. Впрочем, Глас го даде и почетниот импулс да реагираат и парламентарните партии, бидејќи и до нив упативме такво писмо. Баравме прво да се намали финансирањето на партиите. На Македонија не и требаат гламурозни кампањи со естрадни звезди, со автобуси да се разнесуваат луѓето, со билборди на секој чекор. Едноставно сме премногу сиромашни. Ако се сеќавате лани летото, лидерите се договорија, така наречените наши лидери, веднаш и експресно се договорија, како за ништо друго што не можат брго да се договорат, се договорија 2,5 пати да ги покачат финансирањата на партиите. Тие израсна на фантастични 4,7 милиони евра, што е незамислива пара. Знаете, во Германија таквите пари за финансирање на кампањите ги држи една фондација и ги дава по потреба по извршена работа на партиите. Да не зборувам дека во Холандија, каде што сум живеела, цела кампања за парламентарни важни избори помина со 100.000 евра. Значи, беше само дебати и по една А4 формат плаката на секој од предложените пратеници. Ние изгледа сме премногу богати, можеме да ги фрламе. Ке зборуваме повеќе за тоа. А да ви кажам, оно што ние го баравме е финансирање да добијат и некое скромно финансирање, да добијат и вон парламентарните партии, кои што сега грубо се оставени на милост и немилост на разни бизнисмени, донации, а често пати преку таквите бизнисмени добиваме и непристојни предлози. Значи, финансирањето на партиите мора да се промени во насока на тоа да имаме самостојни партии кои што нема да коалицираат предизборно. Во Хрватска таквите коалиции се и забранети. Гаши, да. Кратко само за овие. Кратко, да. Во однос на кандидатурата на Пендаровски, мислам дека не би сакал да додам нешто. Тоа е наша политичка одлука, тоа не се зборуваше за кандидат колку што за концепт. Ние мислевме дека со еден таков блок ќе продолжиме по тој процес на евроинтеграција. Како партија многу ни е битна и мислиме дека е важно што Македонија да биде дел од НАТО и тоа беше текот на разговорите со нашите коалициони партнери за да дојдеме до еден таков кандидат. Во однос на тоа што ги спомна слушателот локалните бандити, да ви кажам, искрено тоа е една од причините зошто и се формираше алтернатива.
Значи, ние бевме згрозени 20-30 години како не представуваат албанските политички партии. Да, као девјаци, као бандити. Да, и мислевме дека треба да понудиме нешто ново не само за албанците, туку и за Македонија. Вредности кои веќе цело време беа руинирани од начинот како ние, тие не представува и во однос на знаење, и во однос на криминал и корупција, и во однос на кохезија во државата. И ние мислевме дека треба албанска политичка партија која додава енергија во кохезијата, во меѓуетничките односи, која има млади интелектуалци, образовани луѓе, кои пред се мислат на интересот на сите граѓани. И тоа ни беше, и затоа мислам дека Алтернатива е, за разлика од другите партии, беше една од причините зашто се формираше. Тоа што ние го нудиме е токму ова. Кај албанците веќе почна да се препознава ова, гледа дека начинот на представување кој ние им го правиме во државата е сосема различен од тоа што они да, го направија. Не може да побегнете, ако пораснете толку ќе ви се залепат на вас тие бандити, не? Нема да се избегнат од нив. Не, затоа што ја градиме партијата од нула. Многу сме внимателни какви луѓе ни доаѓаат и дури не сакаме ни во подограноци да ни доаѓаат такви луѓе. Значи, многу сме имуни на таквите феномени. Не сакаме гласови по секоја цена. Еве, ви кажувам, многу често на моите сопартици ми викам, од такви луѓе не сакам ни гласови, не да ми доаѓаат како активисти. Многу ми е битно значи колку е чиста една партија во однос на моралот и својот интегритет и дигнитет. Крајно е време македонците и албанците да не се познаваат меѓу себе, а дотолку македонците да мислат за албанците дека се по-прост марот, по-неразвиени, по-недоветни, ја гледа државата како паразити, се нешто сака да взимат од државата, да не да дават... Да бидат во администрацијама, да не работат, например. Да. Мислам дека тоа ќе го промениме. И го менуваме. Ние имаме еден министер за култура и се обидуваме тоа да го докажеме на дело. Сите вработени таму... А одма знаат... ги ли рече некој, не можевте да најдете од културата некој доктор пративте таму? Човекот е 25 години во култура. Јас нема доволно информации. Нема доволно информации. Проблемот кај нас е токму ова, немаме доволно информации. Многу значи воопшто не се познаваме. Мораме да најдеме начини на комуникација каде ќе се познаваме повеќе. Пред емисија малку го разговаравме тоа. Порано беше познавањето едновалентно од еднострано. Да. Ние албанците многу повеќе ве знаеме вас македонците и јазик и култура и историја и све, а помалку вие не знаете, дури би казал воопшто. Сега се случува кај младите албанци се помалку го знаат македонскиот јазик и тоа препознавање и запознавање помеѓу нашите култури, јазици и историја станува се помало и мислам дека тоа е лошо за здравјето на државата. Мораме да направиме све да расте кохезијата помеѓу нас. Ние во оваа земја сме родени, оваа држава е наша, мораме да направиме све да живееме како луѓе. Пред се. Реклами, па се враќаме. Африн Гаши и Солза Грчева са нашите гости. Режија, реклами, стадион. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Подарете со стил, подарете со љубов, подарете Мошус Екстрим, парфјум делукс, Мошус Екстрим. Стадион. Контакт телефон 032-397-707, 397-727. Продолжуваме понатаму. Добро утро. Ве слушам. Повелете. Добро
87 и до вашите денешни гости. Посебно ја ценам Солза Грцева во низините излагања последниве години што ги дава. Јас вака ќе кажам, за една изборна единица има се уште време до изборите. Тоа може за една недела да се согласат ВМРО и СДСМ и ДУИ. Да направат да биде Македонија една изборна единица. Ама со тоа они ќе изгубат 5 до 6 пратеници, а ДУИ ќе остане во аут, ќе нема ни еден пратеник. Тоа е причината што не сакаат они една изборна единица Македонија да биде. Тогаш и партиите, како што е партијата на Солза Грчева, на Павле Трајанов, на Лилијана Поповска, ќе може да добие 1 до 2, максимум до 3 пратеници и во собранието да предложуваат закони, да гласат, нивниот глас да зависи за двотретинско мнозинство. Тоа е причината. Они се плашат од намалување на бројот на пратеници. Нема да имаат 50, ќе паднат од 51 ВМРО на 45, пример, СДС од 49 на 43 пратеника и тоа ќе им биде проблем после како ќе формираат владата. Тоа е причината што овие три партии кои 30 години ја крадат и ја пляцкаат Македонија, не сакаат Македонија да биде една изборна единица. И јас сакам да ми објасни, да ми каже Солза Грчева, дали со 14.500 минимална плата може македонецот да обстане во оваа држава, а за гостинот, вториот гостин од Алтернатива, да му препорачам, најдобро е да се обединат сите албански партии во едно, заеднички да одат на овие избори, за да ја бутнат ДУИ еднаш за секогаш од вас, бидејќи албанецот многу губи од ДУИ, ништо ДУИ не придонесува за албанскиот народ и за цела Македонија, само штета прави на државата. Добро, благодарам. Добар ден, друга линија, ало. Ало, добар ден. Поверете. Бацистоле, како си, бе? Добро, вие како сте? Просечно. Абе, сам си ти шо ти кажам. Абе, кога дојдеш на Кештип, фани по реката нагоре, да се најме, не по една, по 10 жоти да манеме. Само гледам дека македонец нема и кај тебе изгледа у емисијата. Така и спаѓа. Како нема, македонци се сите... и Грчева, и Гаши, и јас. Куку кај... Оне пендаро шо беа сите, така и кај... Така, него ајде не е важно. Овака сега. Добро е што човеко албанец размислува човечки и додека не биде тоа... Добро, што мислиш ти дека албанците се зверови, дека не се бањаат, не се шо се... Не зверови, бе. Ами има луѓе што се родили тука, што рече тој. Има луѓе што се родили тука, сакат си ја Македонија исто како ја што да сакам. Меѓутоа, тие што се дојдени, што Бранко, Станко им дадува визи, им дадува патрица, им дадува... Тие не си ја сака, тоа ти Македонија, кој се родил тука и кој ја фачал земјата, тој си ја сака, таа земја. А кој е дојден, колку македонецот во Германија што ќе биде германец, толку и во Македонија тој што не е македонец ќе биде македонец. Ама ајде, како е така, добро е што човекот размислува. Вака, кажете прашања затоа што имаме и други слушатели чекаат. Би ве замолил да бидете кратки. Ако сакате 2 минути да разговараме, оставиме да разговараме. Добро, ајде. Благодарам ви. Добро, минута и пол уште имате. Како? Имате уште минута и пол. Ајде, готово, ајде. Така да, кај овој председател што беше, отидува повеќе албанци него македонци, меѓутоа тоа не е до албанци, тоа е до председател. Тој, ако не знае како треба да балансира во спрогувањето со владењето негово, како да биде, што да биде, за да биде и овците на број и волков цит, тој не е за председател. Значи, двајца, се дигнале двајца македонски, не македонци, овцишле тамо представници на големите партии и тие се. А овие, како што се Солза Грчева, како што се други, трети, пети, што мали партии, ама сепак заслужуват поштовање, заслужуват чест, респект, заслужуват. А тие ги нема никаде. А тој само мислењето од 20-та, па тие 20-та може да се прилагодили, како што зајар се прилагоди на сиде што бара нешто да бара, ама тој тоа го даваше, што не е негово. Добро, имате ли прашање? Прашање имате ли? Абе што да прашам? Ќе ги прашам дали ќе се сложат да се направи една изборна единица, за да и тие мали партии македонски имат право. Добро, благодарам. Добар ден, повелете, друга линија. Добар
dobar den, gospodin Stoli, Aleksandar Božinovski, Makedonska Polona. Ajde, povedati. Prvo, tako vam da je prašam koliko vremena mi dozvolite da zboram, zato što prethodni od pati me prekinao. Kako i za site drugi dve minuti? Zato što des ne to iskažem, ne prekina se što ne je korektno od vaša strana. Две минути, повелете. Да, ви благодарам, ви благодарам. До кога вие новинарите ќе протежирате медиокритет во Радио Етерот? До кога нема да дозволувате граѓаните да се искажат и да кажат објективната вистина и да стигне до сите граѓани на Република Македонија? Не смеете да протежирате индиго политика која што се случува во Македонија 28 години. Копи-пейст. Дали е ВМРО, дали е СДС, дали е ТУИ. ВМРО, СДС и ТУИ е рамно на Турто, Мурто и Турто, односно децата на дјаволот. До кога ќе ни протежирате дјаволска политика во Република Македонија? Повик со сите граѓани на Република Македонија, заборавете на се она што е политика во Република Македонија. Дайте простор на луѓе кои што не биле директно инволвирани во ниједна политика за да дојдеме до спасот и до конечната свобода, односно вистината која се ослободува. Вие дозволувате во вашите радио канали и телевизиските програми, дебатни емисии, какви и да се, информативни или политички, постојано да протестирате политичари и експерти по наводници, кои што дистрибуираат само лажни информации за граѓаните. Најголемиот спас за македонскиот народ, на следниве предвремени парламентарни избори, да излезе масовно и да ги поништи изборите, да не гласа за никого, да докажеме на овие... Не гласа за никого. Дека не се пожелни на ова поднеѓе, да заврши ова агонија на изживување психичко, здравствено и финансиско малтретирање. Да не кажам и за екзодусот, прицелното изселување на македонскиот народ. Добро, имате уште 10 секунди, имате ли прашање? Ви благодарам, господин Соле. Благодарам. Добар ден уште, еден слушател, па да одговараме на овие прашања. Повелете, дали сте се уште на линија? Аз се исклучи. Слушнавте. Можете коментари да дадете кратки на сите овие работи што ги кажа неколкуте слушатели што се... Добро, што се однесува до изборниот модел, имаше конкретно прашање. Јас мислам дека една изборна единица со отворен листи би бил добар модел за државата. Но пред тука се разликувате со другите партии од албанскиот блок. Некој бара 3, некој бара 5, некој вика 6, 8. Различни се. Да. Ние како партија повеќе сме во однос на изборниот модел, мислиме дека е важно принципот, не моделот, затоа што сите модели имаат свои мани и свои предности. Да. Сега за сега мислиме дека една изборна единица, отворени листи, се најдобро можно решение во овој политички контекст сега. Но принципот од кој се водиме е треба да има добра репрезентација, значи представителноста да биде најдобро можно представена. Во една изборна единица може да ни се случи да немаме пратеници од помалите градови, да имаме побогати пратеници. Имаме примери во неколку држави и во Косово така е. Ни се случува да тие што имаат пари внатре во своите партии лобираат и стануваат пратеници. Значи не е така идеално како што се прикажува тука кај нас. И тој модел има своји мани. Но како и да е, мораме да дојдеме до еден модел изборен кој ќе биде најадекватен и кој најдобро ќе ги представува граѓаните. Како идеално би било како што е населението по состав, етнички, така да биде пресликано тоа во собрани. Тоа би било најдобро можно. Но мораме тоа низ модел изборен тоа да го законски да го прекроиме, затоа имаме такво представ така да бидеме представени во собранието. Во однос на коалиција, јас мислам дека треба кај особено кај албанците ни треба промена. Во македонскиот сите против ДУИ, така да. Мислам дека каже слушател. Јас како партија веќе разговараме со неколку партии
особено со Алијанса сме блиску и мислиме дека е можно да се дојде до коалиција и така би било победници во албанскиот блок. Навистина треба промена. Кај македонскиот дел сепак 8 години, 10 години, 4 години се случувало промена. Немало случај некој повеќе од 10 години да биде на власт. Нас Дуи ни се случува од 2002. Исклучувате можноста за коалиција со Дуи? Да. Да, било како. Да, било какво. А мислиме дека мора да отидат во опозиција крајно време, добро и за нив и за државата. Мислам дека се доста пасивизирани и како да кажам, остана диво месо за себе и за државата. Беса не ја споменувате, со Беса можна ли е коалиција? Не е можна. Заради ВМРО или ради тоа што предходно се расправате, се карате? Та не е партија више, значи тоа се само печати. Таму нема ништо останато, тоа е име украдено од основата. Ако прекинавте судскиот процес, прекина, вие формиравте да не се расправате? Да, па затоа мислам не може сега за печати да се бориме. Тоа многу брзо ќе се докаже дека како ќе заврши таа структура. Ние сме среќни дури што еден дел од таквите луѓе веќе не се биле инфилтрирани во нашата партија и се отидува кога веќе ние зајакнувавме, кога почна поголемите партии да стравуваат од нас. Дојдовме до 60.000 гласа, а Дуи имаше 80, бевме многу блиску. И почна веќе, значи, види, во нашето општество, за жал, и политичарите, и граѓаните, многу сме креативни во деструкција. Значи, многу сме така креативни, како да најдем решение, како да ги рушиме другите, а јас мислам дека ако таа енергија креативна би ја употребиле за добро на државата, денеска би имале сите по 1000 евра. Во МРО ДПМ не разговараше со Беса, со вас имаше покани да се видат. Или вие сега како коалиционен партнер на СДСМ, ама тоа го сметате за непримерно за се уште? Не. Политиката ништо не е невозможно. Не. Јас откако станав председател имав отворен повик до сите лидери на политички партии, дали парламентарни, вон парламентарни, сум се сретнал скоро со сите и мислам дека треба политичката култура во државата да се менува. Не можеме веќе да сметаме некој лидер за добар, друг за многу лош, па некоја партија, тоа се луѓе кои ги представуваат граѓаните. Јас не мора да го почитувам Мицковски и Заев лично, но морам да го почитувам сите тие граѓани кои он ги представува. Така да, ако малку размислиме за народот и за луѓето што ги представуваат нив, мораме да разговараме со нив, мораме да најдеме решенија. Јас во живот, може би, повеќе од тие луѓе со кои разговарам во политика, не би сакал ни да се видам, ниту да пијам кафе, но затоа што сум се нафалил да вршам оваа работа, да бидам слуга на мојот народ, морам да разговарам со сите, мораме да најдеме решенија најдобри можни за државата, за да граѓаните живеат подобро. Гршева, поверете. Да, затоа што ја би се навратила на едната изборна единица и би сакала јасно да ги разбијам оние невистини со кои што се служат како со аргумент големите партии зошто не сакаат една изборна единица. Како прво, тие комплетно го заробија тој простор преку изборниот законник. Ние имавме приметби и на изборниот модел, и на финансирањето на партиите, и на самиот изборен процес, и на медиумското представување. Сите овие четири работи се скроени да одговарат само на големите партии и на никој друг. Во една изборна единица правено е сериозно испитување од парламентарниот институт пред се во собранието од 2002 до сега на сите изборни циклуси. Се покажува дека не малите партии, малите пазити и со една изборна единица нема шанси. Меѓутоа, средните партии е праведно и правилно да имаат своји представници во парламентот. Не заради партиите, туку над 100.000 луѓе не остануваат непредставени. Значи, иако гласат, 100.000 луѓе немаат свој представник. Поради губењето на гласовите, поради овој Донтов модел, на пребројување на местата и на поради шести изборни единици. Втора работа со која што ги плашат и ги лажат своите приверзаници и членови е дека ќе се наруши со една изборна единица етничкиот баланс.
To je sosema pogrešno. Znači, etnički od balanske vide točno preslikan onaka kao što je na terenot. Ona vistina što je na terenot. Bideki ne se kadarni ili politikanski izbegnuvat popisni i ne znajeme zašto zboruvame, no definitivno so jedna izborna jedinica ki imame preslikuvanje vo parlamentot. Treta работа која што треба да ја разберат големите партии е дека практично тие не ја губат својата водечка позиција, не може да им биде загрозена и во случај на една изборна единица би изгубиле по 1, 2, 3 мандата, што е во ред, бидејќи кај нас овие султан партии треба апсолутно да ја намалат својата мок, бидејќи резултат на нивното 33-си годишно владење е позицијата, местото и начинот на живење. И тие 14.500 денари што ги спомена слушателот е резултат на нивното владење. Владење полно со корупција, со непотизам, со партизација на институции и така натаму. Да, не може да се живее со 14.500, кај не се случува сега да цели еснафи се иселуваат, видете. Македонија останува без доктори, останува без медицински сестри, останува без студенти кои што гледаат барем еден циклус надвор да завршат, најчесто и остануваат. Остануваат без инженери, ве мојава струка, информатичари, компјутерски науки, масовно се иселуваат. Значи, ние мора да водиме сметка дека едни нови сили, едни свежи сили би донеле многу во собранието. Прво, сите би биле представени, речи си сите граѓани кои што гласаат, и второ, би внеле нови политики. Трета работа, што е многу битна, би ги намалиле оние погубни, да речам, ефекти од гласачките машинери. Сега, кој што работи, функционира парламентот, а јас сум била дел од парламентот, работи исклучиво со црвени и зелени копчиња. Тоа е недопустива, тоа е вулгаризација на едно собрание. Знаете, додека во светот, во развиените земји, еден закон поминува, да речеме, со половина од опозицијата, со две третини од владеачкото мнозинство, кај нас тоа не може да се замисли. Едните работат со црвени светла, другите со зелени светла. Ние имаме се помал квалитет на такви пратеници, бидејќи тие треба да бидат само да разликуваат бои, да не се далтонисти, да не го погрешат копчето. Дали е зелено, дали е жолто, дали е црвено. И ние сме една вулгарна демократија по секоја основа. Кај на секој самомислечки човек е осуден и во самиот парламент. Значи, тој еден простор мора да овозможи. Лине, представува, ако сакате само да довршам, да, па ќе продолжите, да му одговорам и на третиот слушател, кој што зборуваше за медиумското представување. Сосема се согласувам дека медиумскиот простор е парцелизиран, дека е исто така со чесни исклучоци ставен под владење на главните блокови, дека дури и ние, не само граѓаните, туку и помалите партии, и средните партии, и било кој друг кој што излегува од ова милје на три блока практично, е исклучен или едва и фаќа приклучок во медиумите. И се согласувам дека медиумите, како и сите други институции во државата, треба да се сервис на граѓаните. Ние имаме граѓани со огромен број на проблеми. Јас патувам низ целиот терен, низ Македонија, се сретнувам со толку разни интересни групи, кои што сите искажуваат разни проблеми, кои што ги морат во секој невието. Таквите граѓански групи морат да имат редовен пристап до медиумите за да можат да алармираат за состојбите. Имаме Титови, брат му на афера, недобивањето датум најмногу му одговара на Заев, зашто така ги одлага изборите. Очигледно е дека има договор со Мицкоски да не таласа многу додека не добиеме датум, нема предвремени избори. Ова е стар застарен цидек. Доза на расветлување на една афера, твит на Зекири Мухи. Да веруваш дека некој им ветел на Рачиновци дека ќе се вработат 300 пилоти и исто како да веруваш дека Мицкоски некој ќе стане премиер. Вака, вели... Креативни сме, нема што. Тоа су пилот проектите. Многу ми е јак аргументот на ВМРО, ако тие дојдат на власт, Франција одма ќе се согласи за почеток на преговори. Као Макрон повеќе му се седи на маса со Мицкоски, па тоа го чека.
Со Мицковски не, ама имаше еден твит со Гордана Сијановска, може и да заврши работа. Имаше твит. Добар твит имаше за Макрон, дај го датумот не на татко ти. Кога да си го украдеме датумот. Да си го изгласваме во Собранија. Ама има еден друг, вика, Македонија е млада држава. Макрон сака старо. Реклами па се враќаме. Не, не е проблем. Стадион. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Контакт телефон 032 397 707. 397 727. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Стадион 10 часот 57 минути. Е, време е сега да ги слушаме Христијан Мицковски околу изборниот модел, изборниот законник и Рената Десковска, министерката за правда. Предходно слушател. Добар ден. Повелете. Добар ден, Македонија. Добар ден, Столе. Добар ден, Слоза Грчева и гостинот. Нека просто се во моментов. Африм Гаши. Африм Гаши, не, да. не ти одат тале албанските име, јадеш. Не ги памтиш нешто. Грешка си, јас имам голема човеколюбие кон луѓето кои да се откајда и се од цел свет спотел. Во цел свет различни луѓе, различни идентитети, ги почитувам сите луѓе на мама, луѓе по души и по срце. Мило ми е што го слушам дека така човеколюбиво, така разумно зборува. Поздравно, да, да. Дај Боже, таквите луѓе, ке албанскиот народ, нели, на цел Балкан и на Косово и во Македонија, што мислам дека редно е 21 век сме, не треба екстремните, значи, поединци албанци да го заведуваат, да го закрвуваат поголем дел од албанскиот народ, веќе, значи, во 21 век, значи, во, нали, време, значи, на цивилизација да се зборува за војни, за убиства, за масакри. Мислам дека тоа е веќе крајно обивно и секој цивилизиран човек. Па дај Боже, ваквите луѓе да бидат видни на гласаните албанскиот, нали, електорат и така да имаме мир, разбирање, човеколюбие и така си работа. Одрежи информација, дека имам уште еден слушател. Бидете побрз, уште минута имате, поставувате праше. Толе, чекам 15 дозвуч, вака како еден од најстарија вувачи по стаж во радиово. Де поздравам и Слоза Грчева. Мило, значи, ми е дека и жалам од друга страна што е редка македонска во ЕЗ, што се по македонци и што застана на страна на Македонија, а за разлика поголем дел од членство застана заев против Македонија, против своите родини, против нивната македонска сегашност и иднина. Значи, поздравувам. Тале, кога беше Грчева во СРС, ама не ти... Молам? Кога беше во СРС, ама не ти беше мила? Па сега, ако стоја на страна, нали, на антимакедонски чекори од... Кога не го прифати бойкотот на парламентот, тоа ще ти стана мила. Оти мислам дека и на споза мене, и мене ми е помила Македонија во однос на ВМРО, како партија, нали, очекувам. А, добро речено, да. Добро. Прашања? Ало? Ве слушам, повелете. Ало? Да. Добар ден. Добар ден. Слушате во Кавадарци, ја ова, Трајче Филипа. Ајде, повелете. Да. Поздрав до гостите Африм Гаши и Слоза Грчева. И поздравам за тоа што лапа да речеме. И договор што го направија многу брз за парламентарните избори, тоа е окей. Како не направија да речеме да се намале малце парламентот? Малце на 80. Да, има и такви предлози на 90. Нема предлози, додека тоа не се реши, прво прашање, тоа е главата. Тоа е главата, од таму мири се сето. Нема Македонија да кинисе никогаш, додека тоа не се реши. Други намалување на трошкови, администрација, додека не дојме на бројката од 2006 година на 60.000 администрација. Други трошкови таму, фитнес, спави што си ги имат, татениците,
Малце да ги ставам. Тоа е мал гјавол фитнес сега ти. Тоа е вежбат многу да бидат у форма сега. Многу вежбат они таму, да, многу вежбат таму. И тоа е. Сето тоа да се однаде да се реши, сите праќаја Македонија може да да заштеде во една година една милиарда, бе, бе, и да биме самостојни, да биме Швајцарија, да не се молиме по донации, да не се вземе кредитче за да си вземе плата, до крајот на месецот не може да исплати плата администрација. Да не се штрајкува таму, да се врати основното образование задолжително, нема средно. Народот е неписен, за средно не може да оди. Стручните школи да се задржат. Стручно се бара тука. Не гимназија, економија, гимназија. Немат појма децата. На телефон да рачунат математика и чита таму. Да. Повеќе, да речем, инвестиции таму да се носат фабрика од трансфо. Не мора, нема народ кој да работе. Нема народ кој да работе. Ево, Кавадрица, нема работник кој да работе. Нема се неделе, нема производство. Нема што да се купи, нема што да се јаде. Добро, имате ли прашање? Значи, кое е мислењето за на гостите за намалување на бројот на пратениците? Од 120, да, например, да, на 90, да, 80, да, 60. Во Словенија мислам дека 80. Првенчики, не сме со 80. Тоа може да се направи една иницијатива, едно испитување спрема народот. Народот ќе каже и подолу. А еве, не знам колку сте информирани во Италија. Веќе го изгласа тоа. Да. За некаде околу таму има дводовен парламент, некаде околу 320 и нешто пратеници го намалија бројот. Да, пратам доста политика, пратам, гледам сите телевизии, ги гледам сите емисии. Да, тоа пред две недели се изгласа во Италија, тоа е за пофала. Кај нас треба уште сега да почнат и че има доволно време, ај овие избори нека поминат со 120. Наредните избори да се знае 80. За тоа треба промена на уставот. Треба најмалку 6-7 месеци. Наредниот парламент не го промени, ево го. Ево, овој парламент не го промени така со 120. Добро, благодарам. Поздрав, поздрав. Поздрав. Ке одговорите подоцна да ги слушнеме Христијан Мицковски и Рената Десковска околу изборниот законник. Запишете го ова, значи, за намалувањето на бројот на претениците. Стадион. Ние сме за модел изборен онаков како што ќе гарантира и ќе го гарантира гласот на сите граѓани во Македонија. Ништо времено треба да видиме модел кој што е функционален. Ние сега не можеме дека да креираме модел по желба на поединци. Ние треба да видиме модели какви се во соседството, какви се во Европа и врз основа на тие модели ние да примениме практично измислено све не треба. Ние топла вода да изместуваме. Доколку некој има желба ваков модел или таков, треба да видиме дали тој модел е функционален и какви резултати дал тој модел. Зошто да не биде 120 изборни единици по британскиот модел, да биде first past the post, да речем. Ама тој не е совршен, таму секој глас не си го добио вистинско место. Ако британската може... демократија не е совршена... Тој и Тони Блер завчера го кажа дека моделот е неповолен, може да некој освои повеќе гласови, а да има помалку претензија. Добро, можеме еве германскиот да биде пола пропорционален, пола да биде... Не, ви кажувам за мнозинскиот модел. Меѓу другото, да кажам... наследство имаше многу и заради тоа се... Да, во ред, генерално, да видиме кој модел е функционален, какви се резултатите на тој модел, јас немам никаков проблем да дискутирам. Затоа што го да дискутирам. Тоа е храброст на тогаш мнозинскиот на локално ниво, некои локални фраери ќе добиат поголема сила, која што не треба да зависи секој што партија. Ама, видете, апсолутно, јас сакам да ја напуштиме таа риторика, фраери, мангупи, мокници, локални, така на тоа. Ние треба сите да се занимаваме со ова што се занимаваме, затоа што сакаме да направиме нешто за во историска смисла. Не да направи за државава и за народа, за граѓаните, ако ние... Еве, така и слушателите и граѓаните реагираат. Како да блефирате едните и другите. Големите партии си се чуваат едни со други. Не дозволуваат некој трет да влезе. И заради тоа, едниот вели, ние сме за отворени листи, ние сме за една избореница, другиот не, за мнозински модел. И всушност секојш да си остане вака ситуацијата, затоа што така највеќе им одговара на големите партии. Не можам да се служам со ова, затоа што е започнато од 90-та. Не верува дека сте искрени за да го менувате. Ама е започнато, направете на анализа, едноставно е. Не треба да веруваме на чувства, да видиме на факти. Од првите парламентарни избори во Македонија, па се до денеска, видете колку партии, какви биле резултатите, што биле резултатите и ќе видите зошто и ќе најдете формулата зошто овие две партии некако најдолго обстанале и зошто и кои се причини. Тој феномен објасните ми. Во Бугарија се менува, во
речи сите држави се појавува некој нови. Кај нас претпоставувам дека имаат некоја автохтона структура која што ги одржала, која што била здрава основа за да тие партии основата, односно темелот бил цврст. Па дури во една Грција и таму се случија. Пасок пропада. Не пропадна, тоа е се уште актуелна на политичката сцена, но се трансформираше во неколку политички партии, но сепак останатите политички партии, гледам на комунистичката партија се уште функционира, Нова демократија се уште функционира, па и Пасок ваков како што е. Видете, и сега само во еден момент дојде на 27-8 претеника, мислам 2008 година, ако не се лажам. Имаше доволно простор за една нова, тогаш левичарска, нова партија да се појави. Зашто не се појави, ке треба да ги прашаме, предпоставувам. Левичарите, ВМРО-ДПМНЕ, мислам дека како партија, како партија од народот, која што практично ја возобнови во тоа време идејата за независна македонска држава, си го постави цврсто темелот, фундаментот го постави на македонската политичка сцена и во сотекот на времето, растеше, но мислам дека тука треба да се гледа да се бара одговорот на оваа раменка, а тоа е во цврстиот фундамент кој што може би две политички партии го формирали. Вие се сеќавате, еве, да речеме, кај партиите кои што ги представуваат албанците во Македонија, партијата за демократски просперитет, ете на почетоците на независност на нашата држава беше исклучително квалитетен политички субјект, а потоа некако исчезна, се претопи ДПА, па ДПА се трансформира, ше се појави Алианса, се дуи тука, функционира и така натаму, очигледно некако не успеваат да го постават вистинскиот темел и врз основа на тој темел понатаму да ги градат политиките. Некако помалку или повеќе екзибиционизам во политиката подразбира појавување, блесок и потоа замирање. За жал тоа е тоа. Сега, ако ние бараме модел кој што утре за утре на помалите политички партии ќе има возможи пратеник или два, ајде да видиме какво е тоа искуство во рамките на единиците на локална самоуправа, па да дискутираме се. Ние не можеме custom made да правиме изборен модел. Дескоска имав интересувања, вели, за парламентарните тешко дека нешто може да се направи, спротивставени се ставовите, а да се почне од локалните со отворени листи, и тоа со утре отворени, јас би ги нарекол, да може граѓанина да бира и од листата на ВМРО, да бира и од листата на СДСМ. Да бира личности, значи ако ми се допадне некој човек, некој кандидат од ВМРО, да се разговара, зошто не? Заокружувам од СДСМ или од трета партија. Да видиме како е замислено да го концепираме тој модел и да се не се вреди да се. За сега до каде работа, до никаде. Не видите, ние воопшто никогаш не сме ни разговарале за промена на изборниот модел. Ние разговараме за како препораките на ЈОПСЕ и ЈУДИХР да најдат своје место во изборниот законник. Тоа е вистината. Се останато што слушате е лагање. Тоа е вистината. Значи, големите партии немаат сериозно разговарано за промена на изборниот модел? Не, воопшто не. Нема дискусија за такво нешто. Сега, видете, не можеме вака преку емисии да си разговараме, но оние сериозни преговори кога зборуваме исклучиво за препораките на ЈОПСЕ и ЈУДИХР. Стадион. Со тоа пешток мене ми се чини дека вие големите демек сакате, ама не давате за да не дојдат во ситуација малите да добијат поголем глас во општеството од граѓаните и поголемо влијание во парламентот и во политиката воопшто. Прашање кое што е во сфера на Министерството за правда, но во кое што ние не можеме да мрднеме без согласност на партиите. Заради тоа што има препорака од Венецијанска комисија дека изборен законник треба да се менува со согласност на власта и опозицијата. Минатата година, пред јас да дојдам во Министерството, постоела работна група која што се состанувала, составена од представници на политички партии, на невладени организации, на меѓународна заедница, значи ОПСЕ, ОДИХР и плюс на државни институции каде што треба да се изменат одредени прашања поврзани со изборите. Таа работна група изработи еден текст, кој што потоа беше циркулиран до политичките партии, таа главно се однесуваше на одредени измени во постапките и во Државната изборна комисија. За жал, од тогаш до сега немаме одговор од ВМРО-ДПМНЕ што мислат по тој предлог што го разговарале таму во клуб на претеници. Сега, после председателските избори, добивме извештај од ОДИХР за наблюдувањето. И тој извештај нас не дава можност повторно да отвориме темата, прво за имплементирање на препораките на ОПСЕ, заради тоа што мислам дека треба да имаме изборен законник кој што е усогласен со тие препораки, а потоа и за одредени прашања кои што ги имаме ние и во политичките програми, но и предлагуваат како барање од помали политички партии и од други. Значи, ние сметавме како политичка партија дека треба да има една изборна единица во државата со отворени листи.
Не е тоа најидеален модел. Јас искрено кажувам и покрај тоа што ние го имаме ставено, од причина што треба да или да отворите со повеќе преференции да биде, да, за да може да има поголемо влијание, зашто ако е една преференција, таа нема да врши никакво влијание. Факт е дека кога почнавме да зборуваме ние за една изборна единица, тогаш од страна на ВМРО ДПМНЕ дојде мнозинскиот. И сега вие кога имате една и мнозински, тоа би се непомирливи разлики, за да можете да направите заедничко решение. Исто така, од кај ДУИ добиваме сигнали дека тие не се исто за една изборна единица. Така што за мене најискрено... Да, лично за вас, што е? Јас мислам дека најоптимална варијанта или најреална варијанта во ваква констелација на политички ставови е дека ќе се задржи овој изборен модел со мали евентуални корекции, со тоа што за отварање на изборните листи дори би било многу полесно кога ќе бидат 6 изборни единици или ќе бидат 8 или 3 или било како, отколку кога е една. Заради тоа што гласот на преференциите ќе има поголемо влијание кога е помала изборна единица. Но силно се залагам и мислам дека ќе биде добро решение, доколку уште сега се договориме на локални избори, листите за советници да бидат со отворени. Бидејќи таму се малку, да, и тука реално може да се осети влијанието на граѓаните во избирањето на најдобрите. Иако има компаративни модели, значи јас која бидејќи на факултет една од сферите на интерес ми е изборниот модел, што мене лично најмногу се допаѓа, за локални избори би ставила референтни листи кои што би биле целосно отворени, го нарекуваат панаширање, да може ако граѓанинот се избираат 7 членови во Советот, да избере 7 лица без оглед од која листа е. А, од различни листи и тоа е најдемократски. Значи, тогаш ќе се борат партиите со истински квалитетни луѓе. Не знам колко е тоа реално стварливо сега, но тоа е за мене идеален модел за тежок е потоа за пресметување, комплициране, но за мене мислам дека тоа е најдобар модел да составите еден локален совет од вистински луѓе кои што се почитувани во средината. Стадион. 11:13, ги слушнавме Мицковски, лидерот на ВМРО ДПМНЕ и министерката за правда во чиишто домен, нали, на ресурот правда, е носењето на овој изборен законник, Рената Десковска. Повелете, Африм Гаши, Соза Грчева, Мицковски вели, да не се лажеме, воопшто не е разговарано за промена на изборниот модел. Десковска вели, многу тешко за парламентарните да почнеме од локалните и споменува некои ептенотворени листи, да може да бирам, ако сакам, и од Алтернатива, и од Глас, да менувам во зависност од тоа кои личности колку ми се допаѓаат. Повелете. Да. Јас би почнал малку да ги коментирам во суштина изјавите на Мицковски и Десковска, но не одредени. И исто би се надоврзал со слушателот на коментарот за намалување на бројот на пратеници во собранието. И сакам во однос на ова да дам едно свое мислење што ги допира сите овие теми допрени до сега од наведените. Зашто всушност би сакал да зборам? Накратко знам дека... Да, јас ти политиколог, колко што знам. Да. Јас се залагам дека после 30 години во оваа држава, од кога 91-ва Македонија стана независна и направивме еден политички систем демократски, каков што ни е сега, а го променивме во 2001-ва и неколку пати со уставни промени, тоа што во 91-ва е размислувано за државата, каква држава би сакале да имаме, веќе попат за овие 30 години и е доста изгубено. Што ми е поентата? Што би сакал јас да кажам со ова? Мислам дека после 30 години треба целиот политички естаблишмент, лидершип и научна јавност и политичка да почне да разговара во експертски групи и со странци и со домашни експерти да видиме во кој дел државата не ни функционира. Ако почнеме од собранието, еве ќе почнеме, дали 120 пратеници овој парламент каков што е вака, дали е функционален или не?
треба дали е до бројот или до функционалноста. Тоа што спомна професорката, зеленото и црвеното светло, значи дали пратениците не се гласачка машинерија или власт, или се законодавна власт, да. Многу ми е, ако собранието не е поставено во нашиот политички систем како основна институција од каде што извира сите други институции, ја контролира извршната власт, па тука ние и судската и медиумите како четири власти, да видиме во каков баланс ни се тие денеска. Затоа што тогаш кога ги креиравме, кога ги проектиравме, сигурно во тие услови, во услови на војни захани од Југославенската армија, и сите знаеме како беше, не сме можеле да проектираме институции и политички систем кој бил функционален. А тоа денеска се докажува дека навистина не функционирало. Ако мене најбитен индикатор ми е граѓанинот, како тој живее денеска, и би се, ако би ја симплифицирале ова, прашањето беше на еден од вашите слушатели, дали може да се живее овде со 14.000 денари. Значи, додека не имаме држава која не произведува добра економска ситуација, добро здравство, образование, функционална демократија, не можеме да продолжуваме така со глава низ зидот. Некако тврдоглаво сакаме да продолжуваме по патот кој веќе сме скршнале. Овој политички систем не е функционален. Ниту мислам дека треба радикално да се смени, ниту имам некоја одредена идеја, јас не би сакал да дам, но мислам дека треба да почнеме диалог од сите сфери, да почнеме да ги менуваме работите, за да имаме функционална држава која ќе биде во корист на сите граѓани и да ни функционира се. Во однос на ова, и изборниот модел, и парламентот, и собранието, и платите, и економијата, треба да ги ставиме во друг баланс, check and balance, за да тоа биде функционално. Пред да проложи Грчева, двајца слушатели да не чека да ги пуштиме. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Ја ломам могила. Повелете. Дали е точна информацијата дека Заев му обете 300 пилоти? Дека Заев обекел 300 пилоти? Доколку е точна? Еве сега ми постили ове си А вие што мислите? Вие што мислите? Точно ли е? А толку пилоти цел Балкан и цела југоисточна Европа немаат? Така, така. Сега ми постите ми ове си помогила аеродром. Дали ќе можат тие пилотите да дојдат да га лети Малио? Чекате, во могила аеродром ви ветел некој? Добро, добро. Да, на изгради аеродром и дали тие пилотите ќе дојдат да га лети Малио? Па, ако се обучат добро, може да летат и во могила, може и во и во Рачиново. Другата линија. Повелете. Ало, добар ден. Ве слушам. Ај, поздрав од Битола, поздрав и до гостите. Благодарам. Се слушаме, не? Благодарам. Да, се слушам. Е, види са, малце мора да и врзиме двете емисии, затоа што ние како слушатели не анализиравме што стварно ни се случи во минатиот петок. Вие Мангутски го наместивте Христијан Мисковски прошлата сабота, иако редо беше некој, ако не може... Значи ти кажам. Затоа што редо беше, ако не може се заеврем некој тие тумо него да ни објасни што стварно се случи. Вие го поставивте Христијан Мисковски како гостен да ви служи за боксерска вреќа, го поставивте како на магнет тука на преглед... Ма чекайте, вие зашто не се јавивте? Јас се јавив точно во 11.30. Да. Затоа што намерно му го вметна на Миско Јанчев, дека... А они да ти биле другари? Абе, тие другари... Ја мислам дека се скарани. А ти како ме рече, или ќе те доскарам, или ќе те смирам, така? Вака, добро. Ама јас мислам обратно, дека таа сабота, тој термин беше извонреден за Мицковски. Затоа што можеше да поентира, па и поентираше некаде. Затоа што не доби Македонија датум, и можеше он да ја користи боксерската вреќа заем. Так. И сите го препрашува, кажи, ти си се зентер. Па
Македонија, ама вистината треба да ја каже Христијан Мицковски, иако сите вие лагавте за лагата на Зоран Заев и так пари не давате, што сите лаги ги вметнавте во устав. Иначе, наеднаш, сега сите се изнервирани, зашто Унијата не излажала, ни обечала, ама ни излажала. Што ги излажавте вие народот, и што ниједно од обетјањата не ги исполнивте, тоа нема никаква врска, тоа може и народ овој да си гол. Јута, за да не должиме многу, ќе умрат да се вратим гол сега. Тие се делат од мали партии. Малите партии правиме, дека се формирани од големите, да бират нивни филијали, или од инаед кон големите. Така беше. Значи Гаши е формиран од ДУИ, а СОЗ од ВМРО. Зашто од ВМРО? Како? И како се сведе? Вие усвари само сакате да... Кој фактор ќе беше СОЗ Грчева или Африн Гаши во ситуација ке шо на балкански начин ќе менуваше нашиот устав, односно нашето вековно име? И вие мислите дека тоа за Грчева, ако зависеше се од неа, дека ќе биде манипулирано големите фаси или од овие странци, односно беги. Немој да се лажи, кога едни ВМРОвци со се муковски начело, без страф од никаква освета, дека може да му се случи кога ќе се растори се тото, беа принудени со свитка на рака и свиткани уши. Добро, дайте прашање. Дако? Прашање дајте. Ето, прашањето ќе биде за СОЗ-а Грчева и за Африн Гаши. За СОЗ-а е, дали ќе потекнете иницијатива за начину како е формира нашиот парламент, односно дали за бројноста на парламентот, а за Африн Гашиева ќе го прашам, дали ќе ја почитувате, господине Гаши, војната на, односно, одлуката на Венецијанската комисија. Односно, да ни објасните, дали беше Тиранската платна за формирање на ова сегашна влада. Благодарам. Реклами, па се враќаме со одговор на овие прашања. Стадион Африм Гаши и СОЗ Грчева се нашите гости. Стадион. Подарете со стил. Подарете со љубов. Подарете Мошус Екстрим. Парфјум Делукс. Мошус Екстрим. Македонски медија сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Емисија за твојата вистина. Продолжуваме поратемо. Грчева, вашиот е на сите тие работи, сега само наназад, кратко да повеќе прашања се, да. Сега би се врекала наназад по прашањата од овие, од последното, да. Значи, Глас за Македонија и јас не сме формирани од никого, тоа одговорно го тврдам и тоа го знаат сите оние кои што макотрпно собираа потписи на терен. СОЗ-а Грчева да сакаше да припадне на еден од овие блока. Имаше отворени врати. Значи, СОЗ-а Грчева ги собираше по сите градови и села макотрпно 2,5 месеци подписите. Доказ дека не ги собрало ВМРО, прво што ја не сум се пратеник на ВМРО, ако бев нивен човек, секако, според своите квалитети, ке бев пратеник. Второ, немаше... Да не ја поддржиме Гордана Силјановска на изборите. Значи, ние не поддржавме, никој повикавме на бојкот на председателските избори. И тука сме сосема јасни, бидејќи кабаетот за промената на името, за уставните промени, колку што го ставаме на сметка на СДС, толку го ставаме на сметка на ДПМН, кој што испорачаа точно колку што требаше 9 пратеници. Ни принуди, ни присили не можеа да ги натерат оние кои што сакаат да си ја сочуваат државата. Немојте олеснителни околости на Крстомуковски да му наоѓат. И на никој од тие таму луѓе кои што гласа. Второ, тоа бе уценати луѓе и за криминали. Што не ми најдат мене да ме уценат за некој криминал? Тука олеснителни околности нема и кабаетот е заеднички. Што се однесува до бројката во парламентот, и ја мислам дека треба да се скуси, се надоврзувам и на предходно прашање на слушател,
кој што зборуваше за едно целокупно домакинско работење во државата, не се работи само за бројот на пратениците. Зборуваше за тоа дека администрацијата мора да се преполови. Зборуваше за политичките бенефиции воопшто. Ние во програмата тоа го имаме ставено како еден главен постулат дека политичар не смее да биде професија. Тој после два мандата ќе си оди, најмногу два мандата ќе си оди назад. Не смее да имаме политичари што се истовремено и членови на надзорни одбори, управни одбори, кај што зимаат по цели плати. Јас негде им дадов и предлог град Скопје да биде една општина, кога Њујорк може да биде една општина, што е раководат 2000 луѓе, кај нас имаме 800 само во град Скопје. И во сите други општини помеѓу 200 и 400 луѓе. Значи, ние сме ограбени од политиката и од тоа нема бегање. Бројките тоа го кажуваат. Она што го чув од Мицковски и од Десковска е навистина дегутантно, мислам. Прво, добро е што господинот Мицковски објави и кажа дека тие воопшто не разговарале за изборниот модел. Ние зборуваме, 18 партии стојат за една изборна единица, 10 парламентарни, 8 вонпарламентарни. Граѓаните се расположени за нови ликови, граѓаните сакаат да бидат адекватно представени, а тие не нашле за сходно ни да разговарат за ова. Се прашувам зашто разговарат. Веројатно као во пржино, што не беа разговори и договори туку, односно преговори туку договори, за спас на криминалци и така натаму. Сега повторно ни се повторува истата игранка, да тие разговараат само за оно што ним им одговара. Десковска многу, да речам, си влегува во уста. Прво зборува дека незината партија би поддржала една изборна единица. Тоа, впрочем, ми го чувме од Заев. Меѓутоа, веднаш потоа кажува дека тоа било тешко. Зошто е тешко кога ДИК би требало да работи во цела, преку цела година, не да работи еден месец пред избори? Значи, ние имавме состанок со ОПСЕ од ИХР, они се апсолутно настават дека можеме и требаме да одиме кон промена на изборниот законник. Значи, едно лицемерие крајно, една непопустливост, едно водење на политика од две фамилии, Лукези и Геновезе, кои што и понатаму мислат да не крадат. И да ми прости овој последниот слушател кој што се јави, кој што очигледно припаѓа на една од опциите, тие не сакаат да видат помали партии, бидејќи се претворија во клиентела. Во овие 30 години, они изнедрија, изродија преку таа администрација, преку заробување на сите институции, што го немате никаде во развиените земји. Они изнедрија една клиентела која што вени ке сече за нив, а не сече за идеологијата на партијата, туку сече за тоа да му се вработат неговите. И тоа не е јасно, дека тие ја одржуваат таа клиентела само за гласачка машинерија. Затоа мислам дека овие погубни политики мора да доживеат крах. И тие доживуваат практично, како што реков, на парламент, на председателските избори трчаа по цензус. И тоа ќе им се случи уште повеќе и нови избори, во колку не дозволат една изборна единица. Прогошто, Грчево, едно колку како прашање. Тогаш ќе имаме влада со немал божен легитимитет. Сега се појавуваат и барате довера во граѓаните. Како да ви веруваат која во кризни времења не постапувате така како што... Како што би... ми рекол шефот Султанот. Не, друго сакам да ви кажам. Каде може тука ли се мери да се прочита? Која година беше? 2013? 2014. Требаше да се бойкотира парламентот. Вие, Буралиева, колешката Јубица и Роза Топудовска-Карајска, не го прифативте бойкотот. Да. И всушност, со тоа, му направивте услуга на ВМРО да помара да се со продолжи. Со што му направивте услуга ние на ВМРО, кој што имаше 62 пратеника? После тоа, почнете повеќе да го поддржувате во МРД, наместо јасно да се оградите од политиката која што значи... сега ја критикувате на Никола Груевски, па сега на Мицковски. Сакам друго да ви кажам. Не, каде може да се прочита тука лицемери? Значи, секогаш велите, тогаш бевте против бојкот, за референдумот бевте за бојкот. Да, абсолютно. За председателските избори бевте за бојкот. Така е. А тогаш велите бојкотот не е решение. Да. А како сега е решение, тоа што е било. Чекајте, се работи за други процеси, за други моменти. Вие не можете да споредите. Имаше тука еден наслов,
Грчева рекордер по партии и по факултети. Кој, зошто ви го пишува? Кој рекордер по партии? Во која партија сум била, се извинувам? Не, мене не ми е јасно. Како тогаш станавте пратени? Кој Шекеринска предложи, кој бевте близок? Чекајте. Прво, остана... Соза Грчева беше најдобриот председател на Советот за образование, кој што Назаев му ја даде програмата единствена на време. Значи, програмскиот совет, кој што јас го водев, работеше секое попладне, го гасавте и светлото на бихачкаот работа. Додека 90% од советите уште не беа ни формирани. Значи, Соза Грчева испредњачи по својата работа. Цел живот работам повеќе од тоа што ми го задава некој. Но не можам да прифатам дека можам да бидам ставена на листа, при што знаете, подпишувате дека ниједна друга работа не можете да работите додека сте пратеник. И дека јас имав полно проекти, јас имав професор, ја немав потреба да бидам по секоја цена пратеник и да некој, јас не паѓав на тоа, дека некој не бидам пратеник. Уште полесто ќе беше да го напушите парламентот како знак не, на револт против политиката на Груевски. Вашето останување се подразбираше тоа како солидаризирање со и поддршка на власта која што тогаш тоа може би тотално неписмени луѓе така го сфатиле или луѓе кои што не ме гледале како настапувам во парламентот, бидејќи настапував пожестоко опозицијски од сите други и кога влегов. Значи, ја бев опозиционер 100 на 100. Па и на референдумот, ако излезавте, ако гласате против, ќе го бутевте референдумот како... А не, бојкот, значи бојкотот еднаш не, е добар, друг пак не е добар. Чекайте, во ситуација со ваков избирачки список, што беа пораките од Хани Могерини, излезете, истото тоа и Заев го викаш, излезете, што значи дека они беа спремни да ја фалсификуваат нашата волја. Значи, и втора една работа, тој референдум беше против уставен, ве молам, ја ги знам законите, сум била пратеник. Не можам да излезам како интелектуалец, како човек што ги разбира работите на неуставен референдум. Уште, кој што мораше да биде задолжителен, а не консултативен. Значи, немојте повика Соза да, бидете, да ја буткате во МРО на сила, ве молам. Кој ве повика пратени тогаш, кој ве предложи? Шекеринска? Јас не можам да знам. Најдош, па не, дојдоа дома и рекоа, сакате да бидете пратени, како? Или... Ама не мора да доаѓа дома, ја бе фуселена работев таму. Значи, ми кажа дека ќе бидам на листа. А, мене не бев повикана заради чести, заради љубов, заради, туку, заради мојата работа. Уште една работа ми кажете. Дали некојаш во оваа држава некој ќе признае некоја квалитетна работа? Ве прашувам. И дали има вон живот вон СДС и ВМРО во оваа држава? Ако не сум СДС, а ја не сакам да не бидам СДС, тие не мораат да ме исклучуваат од партија. Тоа е еден... примитивен Вака, пристап во политиката. Уште една работа за... Значи, морам да сум ВМРО. Извинете, не сум ни едно, ни друго. Не, зборуваме за верување и човек, ако сака да гласа за вас, сака да има доверба во вас за... И треба да има доверба, бо доверба ќе одам по најтешкиот пат. Ово ви го постави како еден сегмент од тоа, како се гради или не се гради доверба. Вториот момент е, вашиот генерален секретар, веќе 40 дена, колку е во... екстрадиционен притвор во Белград, во Србија. Зборуваме за Јупчо Палески. Многу редко, или речи си, воопшто не ве гледам во јавноста, да му дадете поддршка, да поставувате прашања до Министерството за правда, до институциите надлежни за тоа, да се обидат да го заштитат, ако е во право. Значи, нема никакви активности од ваша страна. Само ќе го... Значи, ако не се борите за вашиот генерален секретар, како ќе се борите за граѓаните? Само ќе го продолжам прашањето. Имате ли информации за тоа? Вие не бевте така агресивен кон господин... Сега ќе бидам, сега ќе бидам. Не ми давате поентите да ги кажа, ве молам. Значи, не го прашувате зошто ни влегоа на име на беса, па се раздвоја. Па тоа е легитимна работа, тоа во цел свет се случува. Една Јадранка Косор, која што беше премиер на Хрватска, си се одвои во парламентот, иако ја водеше партијата, рече не слажем се више со политиката моја партија и си се одвои кон независен пратеник. Многу лекцијма треба да научи оваа Македонија за да стигне до вистинска демократија. Ја не го критикувам отклонот од СРСМ, механизмите ви критикувам. Не, механизмите си беа токму тие. Јас не се согласував со тоа да некој ме манипулира, да ме стави на листа, а потоа да ми каже дека треба да седам дома. Тоа едноставно не го прифаќам. Значи, јас сакам да работам. Кога сум пристанала да бидам пратеник, ќе бидам пратеник, бидејќи сум пред се народен пратеник. Тоа го потпишав.
Znači, i pred ustavom sam dolžena. A deka drugi imao nekoj igranki, trebalo da mi ga kaže. Vtora работа, velita je što se slučilo sa Ljupča Palevski. Nije sme vo postojan kontakt sa... Informacija, da. ...so Ljupča Palevski. Prvo da kažem, deka Ljupča Palevski беше dogovoren генерален секретар, не поминат ни собрание и се злоупотребуваше од многу портали вашиот генерален секретар, иако тој само што пристапи трета кон глас и не имавме начално договор да тој ги трча теренските активности. За жал се случи тоа што се случи, беше и се уште е во екстрадицијски притвор во Белград. Се надавам дека побрзо ќе заврши тој процес, ќе се расчисти. Ние дадовме едно сообщение, неколку сообщения дававме, во кое што рековме, ко партија која се бори против корупција и криминал, нема да толерираме, ако постои некаква таква заднина во неговото работење, инако тој беше една приватна работа, отиден по приватна работа, не по службена работа, не поради глас во Белград. Тоа е исто така, со него разговарано и јасно му е дека ние мораме партијата да ја гледаме со она чистина со која што настапуваме пред граѓаните. Велите, не зборуваме во јавноста, не сакаме сега да наштетиме на процесот, така ни е сугерирано од неговите адвокати, бидејќи сметаме дека нема вина кај него, од материјалите што јас можев да ги видам, апсолутно се работи за некоја тривиалност, која што може би е злоупотребена од некој наш овде, кој што во политичка функција, во политичка некоја улога се појавил да токму сега, потедница од 2015, биде активиран за дело што се случило од 2012. Значи, има тука некој матни работи, чекаме да се расчица, да ги расчици Република Хрватска. И затоа не сакаме да излегуваме со полушални заплужаци. Добро, доволно, еве, вака, да расчистивме, одговоривте. Господине Гаши, да ве ставим до крај на емисијата, ке треба да останете, вака да ве прашам. За вашата партија, воопшто за сите партии од албанскиот политички корпус, Запад е светост. Средните американски држави, знаменијата, се што ќе кажат, они е исправно и беспоговорно го реализират. Зошто сега не ви се допага тоа што го вели Венецијанската комисија? Тоа е некој двоја начин. Кога за други работи Венецијанската комисија ќе каже нешто, тоа е над се, тоа е устав, тоа е... Мора да се постапи сега за законот за јазиците, која ќе каже дека нешто не е во ред, дека нема да биде функционално, дека ќе блокира судскиот процес, судските процеси ќе ги блокира, судството воопшто. Да. Зошто тогаш велите, не може да се менува. Што е договорено, што е изгласано, тоа е тоа. Да, имате две неточни констатации. Добро, поверете. Во однос на... Ова само за тој се одесува? Прво, ниту мислам дека Западот е светот и све што ќе кажат, они би го направиле. Мислам, тоа е мене интелектуално навредливо. Кон никого не се чувствувам должен, ниту мислам дека секој во светот има право да каже, или некоја империја или кое било има право да каже нешто, ама ние мораме се да слушаме. Мислам дека ние сме доволно интелектуални существа и како држава и како народ во оваа држава, и дека треба да пронаоѓаме решенија кои се адекватни, автентични за оваа држава и функционални за нас. Второ, на почеток, кога се носеше тој закон, ние бевме против. Го изгласавме затоа што мислевме дека е некое подобрување, но во мојот говор во собрание кажав дека ова е нефункционален закон. И тоа се воспостави и се виде дека и Венецијанската комисија го каже тоа. Ние треба да законите да ни се... Секој правник тоа го знае. Законот мора да биде концизен, јасно устроен и справедлив. Ако ги комплицираме законите, тоа е начин како би сакаме тој да не функционира. Про вие бевте, вашето против беше дека не е доволно, дека треба повеќе, во таа насока беше. Не, е законот за употреба на јазиците, мислам дека не е добро скроен. Нас ни треба, и во однос на ова, мислам дека треба јасна концепција. Каква држава сакаме ние да имаме во однос на
употребата на јазиците. Имаме неколку модели во светот, каде што се употребува еден јазик, два јазика и повеќе јазици. Ние треба да се одредиме за кој модел сме, па после да видиме како е тоа решено. Вие за кој модел сте? Затоа што, кога бевте во БЕСА, имавте една доста провокативна програма. Едно од мотата, од слоганите беше повикувате на редефинирање на обштеството. Да. Неги другото и етничко. Што значи? Не, ова редефинирање го спомнав пред малку кога зборов како треба да се промени политичкиот систем во државата, како да дојдеме до функционални институции, функционален парламент, влада, домакинско работење. Не етнички, или да. Тој сегмент е? Да, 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 да. Значи, идејата и тогаш, работата што беше што и се злоупотребуваше, се ставаше во негативен... Не контекст. Значи тоа кантонизација, не, поделба, не. Поголема децентрализација на локалната самоуправа, значи, водомен парламент? Не, значи само повик за подобрување на функционалноста на сите институции, да ги ставиме во нов check and balance, да функционира државата како треба и таа држава да биде во служба на сите граѓани, да имаме... Да, не беше сватено така во јавността. Знам дека не беше и тоа беше грешка и малку наша на итниот поранешниот председател и тогашната влада, поточно Груевски, ја го стави до тој термин во негативен контекст и тоа продуцираше провокација. Да, па, дека сте малку по-религиозни, по така исламски, да, настроени. Имаше многу етикети. Што мислите за Ердоган и неговата акција во Сирија сега? Го оправдувате тоа? Зошто ова прашање ми го поставувате? Ке слушнете. Да, добро, вака. Јас мислам дека... Имаш и во гостивар тука. Јас ги почитувам... Од поздравување воено од ученици беше сите запотребено. Сите демократски влади во светот, ако некој народ одлучи за својот, за своите представници демократски, ние сме должни да ги почитуваме нивните представници. Што мислам јас одредено за сите лидери во светот, јас имам моје мислење, но должен сум пред малку... Мака што тие би можеле да имат диктаторски перформанси. Кој сме ние да судиме кој е диктатор или не? Дали ние од Македонија за Турција или за Хондурас или самите граѓани на таа држава? Тоа е тој космополитизам. Сега Трамп ја врти работата, ама Америка, ако кажеше порано, било што иш не чини, го прифаќавме сите тоа, така? Не. Особено вие албанци. Не беше така. Милошевич беше тоа што беше за тоа што правеше масакри низ Косово и од 2 милиона, милион луѓе ги испотера. Ние ги имавме граѓаните на Косово, така, на граница. Не мора некој да ни кажува. Мислам дека треба, во однос на тоа, треба да сме коректни. Ниту имам интерес да бидеме блиски со некоја држава. Мене ми е битна Македонија, државата во која живеам. Ова е прашање затоа што една од тие блискости која што ви се става зашто, на душе, да? И со Анкара поврзаност. Да, сите тие етикети мислам дека со време падна и веќе не се спомнуваат. Ова две години ова прашање никој не ми го постави. Значи јас го рециклирам сега. Ако, добро, не е проблем. През 4 ми поставуваат прашања, така не се. Политичари сте, да. Добро, вред, нема, не избегнувам од тоа, ги кажувам јасно моите ставови, мислам дека го добивте мојот одговор. Да, мислам дека одговоривте и за јазиците, Грчева за јазиците. Ви кажав, јас мислам дека во Македонија ни треба... Вие согласувате тоа што го вели Венецијанската, дека во судот употребата така како што е срочена и напишена во законот на албанскиот јазик ќе искомплицира работата и ќе направи долготрајни судски процеси кои што ќе застаруваат. Не зборувам одредено само за еден сегмент. Јас зборувам дека законот во суштина беше комплексен и тешко справедлив. Мислам дека треба да имаме концизен закон за употреба. Појасен, по. Да, и треба како општество да отвориме темата. Зошто беше многу сатанизирана и недоволно реалистично или реално, интелектуално или научно дискутирано, дали во државата ни треба албанците да го знаат македонскиот јазик и македонците да го знаат албанскиот јазик. Кој, дали ова е штета за државата, дали ќе наносе подобрување во меѓуетничките односи или ќе биде лошо за меѓуетничките односи. Ако се увериме дека тоа е за доброта на нашата држава, да имаме еден јазик, ќе се убедиме и тогаш ќе продолжиме така. Ако мислиме дека е добро за државата два јазици да бидат официјални,
нека се одлучи тоа така, но законот да биде јасно спроведен и концизен. Има и формулации каде може македонскиот јазик да биде прв официјален, албанскиот во службена употреба официјално, да има една предност. Значи, има повеќе модели, но ние треба принципиелно да се решиме што сакаме. А за жал, во политика до сега, по големите партии, секогаш изнаоѓале решенија како тие не би биле функционални и како после да се премосува. Намерно го прават за да може постојано да прават тоа поени. Не сум против тоа. Има употреба вредност. 10 години за едно нешто. Но ќе го донесеме тој закон или таа одлука само ако сме убедени дека тоа е добро за сите. А тука мора да ви кажам дека имате право, затоа што 2008 беше донесен тој закон. Да. Со известни предности за употребата на албанскиот јазик, ама не беше спроведен, колку што јас знам, а веројатно и вие. И не сакам да имаме закони кои ќе ги удоволат барањата на една политичка партија, туку на нашите граѓани. Ако со тоа ќе се реши проблемот на или барањето на албанците во државата, а не на една партија. Само да ја прашам се, за некој... што треба да очекуваме на овие избори во кампањата? Макар што ќе биде продолжена оваа кампања, ја во еден коментар напишав посакува конечно партиите од албанскиот политички корпус да почнат со економија социјала повеќе, да се бават отколку со доминација на етничките прашања. Макар што се сомневам дека така ќе биде и на крајот кога ќе се формира владата, што уште ќе се бара? Или сега ќе се барат функции? Народна банка, Министерство за внатрешни работи, кои се вашите прогнози? Јас од подолго време, особено откако сум председател на Алтернатива, инсистирам на изнаоѓање на економски решенија. Денес акутен проблем во државата ние и се економските прашања. Мораме да наоѓаме економски решенија. Денес, сега, веднаш. И тоа мора да ни да излеземе со понуди конкретни. Значи, вашата програма ќе биде фокусирана на тоа? Да, да, да. И мислам дека веќе ги поминуваме етничките граници, веќе граѓаните... Да, еднакво лошо живеат и ти, нема врска... Затоа, ако економските проблеми, инфраструктурните, образовните и здравствените политики денес се лоши, мораме да наоѓаме решенија кои ќе бидат функционални и ќе ги подобруваат овие... Рековте дека одите на терен постојано. Што ја велат? Јазикот, да добиеме министер за внатрешни работи, да добиеме гувернер на Народна банка или дајте ни школа, дајте... Да. Што ја, кажете ми? 90% од граѓаните ни зборуваат дека лошо живеат. Со мали плати, со лоши стандарди, со лошо образование. Особено се загрижени за образованието. Како паѓа квалитетот на образованието. Сериозно треба да размислуваме да најдеме адекватен модел за образование во државата. Но знаеме дека образованието по-тешко дава резултати веднаш. Треба... По-долгорочно, но ако сакаме за 10 години да имаме ефекти, денес треба. Во наредната влада мора сериозно да се нафати да го реформира образованието, но целосно, кај ни беше проблемот со образованието? Парцијално ги гледавме работите. Ако имаме проблем во високо образование, ќе сменевме некој закон кој после е во колизија... Ке формиравме нов универзитет, ке формиравме. Да, што не е функционално. Нас ни треба образовен систем од... основно до универзитет, да знаеме какви луѓе, какви граѓани сакаме. Како ќе ги образуваме, за што ќе ги спремиме тие во... Што ни треба, да. Каков пазар имаме и што ни треба на нас. Ако не ни биде образованието во функција на државата, тогаш сме ја погрешили. Работава, што се установува дека ја грешиме. Но економските проблеми ни се акутни, и ако денес наоѓаме решенија... Празни се селата, кај што ли ти исто... Се празнат. Секој ден ни бегат луѓево и тоа е едно од најголемите проблеми во државата. А не се враќаат да инвестираат, туку картата е во еден правец најчесто. Да, најчесто, за жал, тоа е така. И затоа ние... главна тема на нашите собири по терен ни се токму оваа тема. Како да ја спречиме миграцијата, како да ги убедиме луѓето дека има надеж тука, дека мораме да најдеме решенија, дека не можеме да ги напуштиме нашите огништа, ние сме родине тука во оваа држава и тука треба да останеме за да живееме подобро. Последно прашање за вас, па да ве ослободиме, ќе продолжиме со Грчева. Можни ли се предизборни коалиции
на партии од двата етнички блока. Или од повеќе. Например, тоа повеќе имаме од другите помалите. Например, тоа се зборува цело време. Например, дуи се само да направат заеднички листи. Мака што Ахмет имаше интервју, каже дека тоа нема да се случи сега. Искрено мислам, не само како политичар, туку и како граѓанин, мислам дека е редно време да имаме предизборни коалиции. Граѓаните да знаат точно кој премиер го гласат, која влада и која програма е гласат. Предвидливост некој, да. Затоа што... За не се договараат од после работите, добро, да, разбирам, да. 10 години или 4-5 изборни циклуси Дуи ги добиваше изборите на анти-ВМРО кампања, па после коалицираше со ВМРО со со образложението дека они се победници во македонскиот народ, дека немаме што да правиме. Тоа е многу лош сигнал, лоша порака за граѓаните и мислам дека не е искрена. Ние треба да настапиме искрено, да кажеме за кои политики сме, кои ни се приоритети, каква ќе ни биде програма и да гласат. Тоа што знаат граѓаните однапред. Дали сум убеден дека е дојдено време за тоа? Не знам дали го сфаќа тоа граѓаните. Уште живееме во некои големи предрасуди. Стереотип. Немаме проблем да коалицираме, да имаме коалиционен партнер со СДСМ и ВМРО после избори, ама пред избори тоа проблем. Било проблем две недели пред тоа. Мислам дека принципот на искреност во политика мораме да го донесеме. Јас за крај само за Курти кажете ми нешто регионално само. Да. Се знаете со него, треба да се формира влада, таму се знае кој ќе формира влада, ќе промени нешто, ќе биде некоја пролет или ќе продолжи патеките кои што се веќе трасираат. Курти го знам лично подолго време. Едно е да си опозиција, да бидеш алтернатива, да, авангарден, друго е кога си на власт. Така, така е. Точно се сложувам. Он е многу голем интелектуалец и голем идеалиста. Значи, човек кој мислам дека ќе донесе големи промени во Косово. Дали ќе биде тоа точно што го ветувал или го зборел предходно, да? Тоа ќе биде тешко. Веќе знам дека на маса му се големите прашања за диалог со Србија, либерализација на бизнес систем и така натаму. Но веќе разговараат со коалиционниот партнер, подготвуваат, разговараат за 12 министерства, го смалија бројот на министерства, они се левичари. Мислам дека ќе направат доволно промени, а тоа ќе зрачи, мислам, и во регионот. Во суштина, мислам дека ќе има позитивни ефекти од неговото владење. Јас се благодарам за гостувањето. Африм Гаши, лидерот на Алтернатива, лидер. Председател на Алтернатива, тоа лидер и мене не ми се многу допаѓа. Како сакате, не ми е битно многу. Грчева, за Венецијан, за сите овие прашања, за Венецијанската комисија, закон за јазици, повелете, вие имате сега повеќе време, а реклами па слушате. Ајде да ги слушнеме рекламите и слушател. Пуштете реклами па слушател. Македонски медиа сервис. mms.mk. Контакт телефон 032-397-707. 397-727. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Добар ден за слушателот. Повелете. Ве слушам ако сте на линија. Режија ми напишете дека има слушател, ако го имаме да го пуштиме. Ало? Се исклучил? Добро. Грчеја, повелете, режија, барајте го. Горан Лизаов, една анализа има интересна направена за изборните модели и воопшто за изборниот законник. Да го слушаме кратко и него, колега новинар. Крчева, Венецијанска комисија, сите вија прашања, сега можеме спокојно да зборуваме.
Pa ne, spokojno zboruvavme i vo prisutstvo na gospodinot Gaša, ne, ne, nema ne što da se krije politike da se javne. Tije temite što bea strašni, da ki pominavme, nali, šo zboruvavme za bojkota. Da, mislam, ne, ništo strašno. Ne radi Gašama rabota, ne. Сметам дека Венецијанска комисија не кажа ништо поинако од она што го кажуваше нашата стручна јавност. Дека македонскиот јазик е единствен официјален на целата територија и така треба да остане, тој не е интегративен елемент. Еве самиот господин Гаши кажа дека многу албанци има кои што не знаат македонски. Јас од својот пример го знам, сум предавала на Штул, еве рекоа дека сум шампион по факултети, да, и имам таа привилегија да сум била и во странство на два пати професор, сум била и проректор кај нас, и декан, и продекан по факултетите, бев еден од доајените на Штипскиот универзитет, бидејќи имам струка која што се бара. Може би најмалку во Македонија, повеќе во странство, јас сум компјутерски науки. И тоа е еден проминентен научник, имам можност да избирам каде можам да предавам, во кој момент. Тоа им е точна констатацијата, не спомна дека на два пати и во странство сум била професор, што ретко кој може да се пофали. Да се вратам на Венецијанската комисија. Значи, таа не кажа ништо повеќе од тоа што го кажуваше стручната јавност. Дека со оваа верзија на Законот за двојазичност, за употреба на јазиците, се излегува во Охридскиот договор, кој веќе беше вметнат по нашиот устав. 2008 година, исто така се излезе во Охридскиот договор, а потоа 2011 имаше, ако се сеќавате, уште една измена на тој закон, така да околу 20 прашања, со околу 20 прашања се излезе вон Охридскиот договор. Сеа, ако тврдиме ние дека сакаме барем да бидеме правна држава, не треба такви излети да се прават, но се согласувам дека треба да се седни да се разговара кој е тој модел кој што е најповеќе ќе одговара за Македонија како едно мултиетничко општество, но секогаш имајќи предвид дека ова е Македонија и македонски државотворен народ. Ова не е единствена татковина. Оно што ние не успеавме како нација да го направиме, како држава фактички да го направиме од осамостојувањето, е да создадеме македонска нација. На тој начин ќе направевме вистинска граѓанска држава, каква што е Грција, каква што е Бугарија, каква што е Франција, да речеме, каде што секој во Бугарија е бугарин, но со потекло турско, со потекло ромско и така натаму. Е, ние тоа не успеавме да го направиме, бевме исправени пред еден конфликт, дали режиран од надвор, дали не, 2001 и работите трна во друг смер. Имаме на линија, само извинете, ало? Ризав, дали се слушаме? Да, да, јас се слушам. Ризав, Горан Ризав, анализата вели вака, изборниот модел е причина за многу кризи во Македонија. Кратко да ми кажеш за таа анализа, пред една година е направена, меѓутоа е актуелна максимално, поготово сега кога идат изборите, поготово сега кога се зборува за промена на изборниот модел, ама известноста е многу поголема дека нема ништо да се случи околу таа промена, освен имплементирање на препораките од извештаите на ОПСЕ од ДХР. Што како поента може од таа анализа да се извлече, поготово низ призмата на насловот, и кои препораки може да се кажат како најважни од таа анализа? Да. Најпрво благодарам на Устале за поканата. Поздрав до господија Грчева и до господија Гаши. Благодарам. До слушателите. Како што рековте, истражувањето е направено минатата година и се уште е актуелно. Тоа е работено во рамки на еден регионален проект, кој што Метаморфозис го спроведува како партнер на Центарот за демократска транзиција од Црна Гора. И тоа е всушност анализа, односно проценка на исполнетоста на политичките критериуми за членство во Европската унија. Методологијата е развиена од страна на долгогодишни експерти и се базира на сет на индикатори. За изборите имавме околу 50 индикатори, ги проверувавме еден по еден и анализиравме каде стоиме по тие прашања.
Да напоменам само дека изборниот систем, бар до сега, не е наведен како услов за приближување на Македонија до ЕУ. Но сепак, фер и демократските избори, еден од основните услови за демократска власт и демократско обштество, без кој не може нас да се замисли членството во ЕУ. Резал, се слушаме? Ало, не знам дали... Да, повелет, препораките, затоа што немам уште многу време. Да, значи се препорачува промена на, на изборниот модел, една на место 6 изборни единици и отворени листи со соодветен изборен праг, достижен и за помалите партии, и за независните кандидати, ако ги има такви. Промена на начинот на регистрација на избирачите во избирачкиот список, промена, односно спроведување на казнената политика во однос на дела како што се притисоци во пречување на право на глас, закани и подкуп, зајакнување на капацитетите на Државната изборна комисија и трансформација на ова тело во професионално целосно и во мешовито, професионално и политичко. И последно, но и не најмалку битно, доредување на законската рамка за обврските на медиумите во текот на изборите. Особено, нова проценка и јавна расправа за користењето јавни пари од буџетот во медиумите. Тоа се главно препораките. Сега, за финансирањето на партиите има нешто? Да, значи и за финансирањето... Клучна улога, поред нашата анализа, има Државниот завод за ревизија, кој за жал во моментов да, нема. Не може да функционира, нема избрано раководство. Исто така има во текста судски процеси против лидери на една од политичките партии за злоупотреба на финансирањето на политичките партии. Денеска имаме извештаи во медиумите дека веќе се поделени 4,5 милиони евра за изборите. На 6 така милиони што... денари имат земено најголемите партии. Да. Така што тоа е секако проблем. Проблем е, поред нашата анализа, покрај изборниот модел, проблем е избирачкиот список. Значи, рековте да се применат препораките на ОПС и ОДИФР, тие имаат препорака да се имплементираат законите што се однесуваат на промена на местото на живење или да се променат делот од тие закони и да се воведе активна регистрација во избирачкиот список. Значи, секој граѓанин сам да се регистрира пред изборите за гласање. Тука многу би помогнало и спроведувањето на описот, кој што е долго очекуван и долго најавуван, меѓутоа изгледа дека нема да се случи пред овие избори. Тоа, ако имате што некои други прашања. Да. И за отворените листи, колку е тоа изводливо? Те било комплицирано, те било тешко се бројало? Што покажа вашата анализа? Кратко да ми кажеш. Во однос на пописот ме прашувате. Не, на отворените листи. Отворените листи се многу демократски модел, кој што не знам дали е сосема јасно на слушателите што значи тоа. Тоа значи дека може да дадат преференцијален глас. Значи, може да дадат без разлика на кое место на листата е човекот за кој што сакаат да гласаат, кој што сакаат да влезе на парламентот, тие може да гласаат за него. Тој што има повеќе гласове или што ќе го надмине прагот, кој што е предвиден, се предвижува нагоре на листата. Значи, тука добиваат шанса и оние како кандидати, кои што партиите не ги ставаат високо на изборната листа. Така што тој, отворените листи може да се применат и во една изборна единица, но може и во 6-8 без разлика. Значи, тоа е висок демократски израз. Да, го што... се применува во многу земји во Европа, но не во сите. Значи, мислам дека около 18 земји членки на Европската унија веќе го има заведено. Има. Да, меѓу нив е и Хрватска, ако не се лажам. Да, и Хрватска, така, да. Тој функционира и значи демократизација и внатрепартиски, но и демократизација на изборите и
предвидува да се гласа за личност наместо за партија. Ализав, само една реченица, дали бројот на партениците во парламентот го анализиравте? Намалување на бројот? Во, конкретно во оваа анализа, не го анализиравме бројот на, на партеници во парламентот. Меѓутоа, чисто од искуство, сметам дека има пропорционално повеќе пратеници од што имаат други некои парламенти. По глава на жител, да. Так, точно. Да. Благодарам, Горан Ризаов, Метаморфозис, анализа на изборните модели. Крчева, да завршуваме, одите самостојно. Што очекувате? Има некои, сега, да не бидеме така апокалиптични, катаклизмичко настроени, дека нема да се одржат овие избори, дека може пак да се одложат. Кад колку тие работи да завршуваме? Имаме не, мислам дека ќе се одржат изборите, нема зашто да не се одржат. Ако мисли дека некој дека НАТО ќе ги помести изборите или она наше чекање во март. И мај во Загреб самито така. Мај самитот во Загреб, мислам дека не. Тоа би било несериозно, бидејќи ништо не се очекува во мај да се случи за од страна на Европската унија. Да не се лажеме. Да не се лажеме. Значи, еве, памтете ми го зборот, Македонија не влегува во Европска унија во догледно, во недогледно време. А би се кладале да изгубите? Би се кладал, би се кладал. Би се кладала, апсолутно. Мислам, прво Македонија, да бидеме свесни одамна веќе, е едно непослушно дете, кое што ништо не направи и покрај толку добиени препораки. Ние такви препораки слични сосема добиваме со децини. Се изнегува да сте биле стрекни која не добивме датум се. А не, немојте не да импутирате. Да таман работа да сум била стрекна. Апсолутно не. Меѓутоа, знам дека, знам да ги читам пораките од европските лидери за дел од граѓаните, може би некоја надеж ги греела. Ја знаев дека не. Втора работа, што мене ме исто така ми иритира, што сите ги ставија картите на тој датум добивање или недобивање. Го крена толку високо тоа очекување. Еве, Турција со децени преговара. Значи, повторно се враќа топката кај нас, кај нас, нашата економија, кај нашата способност да водиме држава, кај нашата демократска волја да го смениме политичкиот систем. Еве, се гледате, се натегаме дали имало време да се смени изборниот модел. Па се разбира дека има време да се смени изборниот модел. Па се разбира дека овие две нема да дават и мене ми е дегутантно да живеам во држава во кој што две партии даваат или не даваат. Тоа се работи кои што нам ни припаѓаат ко на граѓани. 100.000 граѓани се непредставени, се плашам дека ова ќе биде влада со најмал легитимитет, изборност, овај излезноста ќе биде најмала. Секаде каде што се движам, луѓето викаат, па не им излегувам новие, па повторно ли за фотелите ќе им гласам, сосема се во право, затоа што освен криминалов дека ништо друго не видам. Сами ќе одите на избори? Сами ќе одиме на избори, знаете. Можда е коалиција некој 10 помали 11. Тоа е можно, тоа е можно да речеме, мислам, пазете, тоа е многу тешка работа, бидејќи третите суети. Не значи дека се не се работи за суети, за никакви суети не се работи. Барем што се однесува до нас. Се работи за идеолошки разлики. Значи, не можете вие баби и жаби да ги ставите во една кошница, ние сме определени во центарот. Партија. Околу што да се значи, обедините, да. Треба да имаме многу моменти околу кои што би се обединиле, затоа што не е само еднодимензионална партија Глас за Македонија, постои една и пол година, повеќе од една и пол година. Сега гледам, во пресретни избори се формираат нови партии. За тие партии, простете, ја имам сомневање, дали некој ги формира, бидејќи не можете вие партија, ако не го живе еден партиски живот, не создаде програма, структура, како ќе трча на избори. Значи, треба да бидеме многу опрезни со кого се здружуваме. Ази, благодарам за гостувањето. Што и да... Но, би додала, се извинувам, ве прекинувам. Но, ова ригидност што ја покажуваат, па со импровизација и мнозински модел, кој се знае дека од 33 европски држави во 28 има пропорционален модел, а само во две има мнозински модел и тоа дводомни држави, кои што уопште не се конституционално еднакви на нашата, зборуваат за тоа дека тие не принудуваат
да се собираме во коалиција пред избори. Реков, таквото нешто е забрането во полно земји, како, например, во Хрватска. Или цензусот е поголем, да, ако има коалиција. Да, или е цензусот поголем, ако е коалиција. Иначе, ако е нормална една изборна единица, би требало да го следиме природниот цензус, а тоа е 0,8 за Македонија. За Холандија, да речеме, 0,67. Не би требало и тука да имаме некакви излети од овие две партии, кои што би смислиле некој. Ако биде 5%, тоа е многу. Ако биде 3%, 5%. Нема многу малку математика има тука. Јас математика знам. Значи, не, 0,8 е. 0,8 е за Македонија. Што и да барат, 0,8 е за Македонија. Значи, не можете такви излети да правите. Од такви излети дојдовме до ќорсока. Чекајки Европа, не знаеме сега кај сме. Не може да водиме политика без алтернативи. Алтернативи ни се нужно потребни. Благодарам Слоза Грчева, Глас за Македонија, предходно Африм Гаши беше во нашето студио гостина. Имавте можна да го слушнате и горе анализавав метаморфози за анализата на изборните модели. Пријатно и до слушање. Благодарам и на стадион. Поканата и на слушателите за трпението. Пријатно. Стадион.